Što drugo je pokraj COVID-ov i Erdogan? Što drugo je glavna tema u svetu? Ono što je interesno je izjavata na Kim Jong-un. To je lider od na Severna Koreja, kontraverzni od liku, izminati od period, beše proglasan od počinat do se baraše njegov zamenik. Deka go nema, go ima. To je se pojavio izminati od period malca taka poselektivno go, no je prisutan. To je izjavi jedna kontraverzna izjava spored mene, deka nuklearno oružje garantira mirot i bezbednost u svetu. Poistovetuje i kako država koja nili ima nuklearno oružje i za koja smeta deka je faktor na mir i stabilnost, a vojedno i može politički očigledno da gi ucenuva zapadnite države koji verujem, ovo je špekulativno, no spored iskustvato do sega, dokogu ga nemaše to nuklearno oružje, odamna ke beše bombardiran, trgnat od ova i Koreja denaska ke beše jedna, a ne dve. A Kim Jong-un je interesan lik, to i ke podsjetam su Donald Trump uspeja da se sretna dva pati, od toa deka stana golemi prijatelji, na kraj ne ispadna ništo, od celata ta prikazna i na nekoj način ostana da bide votrno vo oko na amerikanskata doktrina, oska na zloto, odnosno Irak, Iran i Severna Koreja. Irak je rešen, Иран е во фаза на решавање, Северна Кореја ми се чини дека кога дојде некоја нова администрација поинаку ќе игра со неа. И на крајот да заклучиме, човек да не поверува дека веќе сме на помалку од 100 дена, помалку или баш 100 дена од американските избори. 99, вчера беше 100. Така ли беше, да, да, 99. Да, па како податок го прочитав. Мислам дека не можам... Вчера разговарав со еден пријател американец со кој што правевме на една ретроспектива. Кога последен пат имало ваква разлика помеѓу два председателски кандидати, бидејќи според истражувањата, јавното мнение, Бајден навистина убедливо води, па дури и во онија најважни држави каде што ќе се решава председателската дури во упориштата на Трампа води. Трамп. И дојдовме негдека, па се вративме негдека до изборите на Реган во 80-тите години, дека тогаш може би имаше во некаква посигурна... Да, но не приближно, иако... Не, да. Наназад 20-30 години не сме сведочеле вака, да кажем, а сепак има една неизвестност и никој не може да гарантира. Но... Дали на крајот сепак Трамп нема да се поврати миракулно, да кажем, да. Од овие вчера... понори во кои што вчера во студиото го анализиравме оној впечаток дека преку анкетите се урива се поголемата доверба на Трамп. Тоа као констатација го реков бидејќи анкетите укажуваат дека 8-9% Бајден го води Трамп. Од друга страна, огромен е бројот на американците кои не веруваат дека оваа политика која спроведува Трамп може да им донесе дека у добра насока. Околу над 50% американци сметат дека политиката не е добра. Значи тие не го посочуваат Трамп не чини туку политикава, не сме задоволни. Дека земјата не се движи во истинска насока. И 51-ви ден е денеска како трајат оние протести поради убиството на афроамериканецот Флојд. Значи Трамп ги загуби афроамериканската заедница со најавите за ѕидот кон Латинска Америка. Латините ги загуби како заедница, ќе потсетам, азијатите одамна не гласаат за него. Жените се проблем. Жените се проблем. Оној мал конзервативен дел може би гласа. Но мораме да кажеме за волја да вистината едно. Трамп и во, за време на предизборијето 2016-та беше отпишан како номинација за кандидат, па како кандидат, но сепак ние денеска зборуваме за Доналд Трамп. Ќе оставиме да видиме што ќе се случи. Точно, тоа точно е. И мојот пријател американец и некој добар познавач се разбира на тоа што се случува во Америка, вели ако не се случи чудо со економијата, а за 2-3 месеци ќе видиме какви ќе бидат бројките, бидејќи сега за сега и тоа на Трамп не му оди од рака. Сепак на крајот Трамп ќе влезе во една многу, многу неизвестна и најверојатно губитничка. Па тој од победничка позиција, се што мораме да констатираме, изминативе три месеци загуби се, што само ме подсети на неговиот бизнис пристап во политиката. Тој е бизнисмен и неговата историја вели дека тој банкротирал, па се вратил, банкротирал. Има бизнисменски пристап во политиката. Така е, тоа е тоа не сме навикнати. Како со Рокфелер приказната, вика, многу штедев, купив едно јаболко, па го продав, купив две и така, а после умре дедо ми. И да следи се, а јаболкото ми остана како убаво цекјавање. Дејан Андонович, благодарам.